еден ученик етнички македонец ќе може ли да учи албански јазик? Do të mund të mësojë gjuhën shqipe përmes këtyre aktiviteteve të ndërlidhura ose interkulturore, mirëpo, domethënë, kjo do të bëhet në kontinuitet dhe kjo është mënyra më e mirë të njohim njëri tjetrin, ne në këtë drejtim të njohim edhe gjuhën e tjetrit, mirëpo mënyra tjetër e që e parashikon edhe plani mësimor është mësimi i gjuhës shqipe si lëndë zgjedhore nga klasa e gjashtë. Është kjo një risi edhe një avansim i mënyrës së mësimit të gjuhës shqipe në vendin tonë, e kjo ajo arrihet duke i dhënë mundësi nxënësve që si gjuhë të dytë të përzgjedhin edhe gjuhën shqipe dhe kështu në mënyrë zhvillimore që nga klasa e gjashtë të njëjtën ta mësojnë deri në fund të arsimit të tyre fillor, gjegjësisht deri në klasën e nëntë, e që s'do të thotë që shkaku se asaj që reformat vazhdojnë për shkak të ndërlidhjes së nënsistemeve arsimore edhe në atë parashkollor, edhe në atë të mesëm, s'do të thotë që kjo mënyrë e punës nuk do të vazhdojë edhe në arsimin e mesëm në vendin. На професорката Петровска Бешка интеркултурноста и е експертиза или специјалност. Сакавте да коментирате нешто поврзано со ова? Не, сакав само да некој што не сум сигурна дали добро преводот го разбрав и затоа би сакала да некако потенцирам некои работи. Да. Значи, не сакам да се остане впечаток дека албанскиот јазик и порано беше нуден во концепцијата и сега ништо ново дека нема. Има многу ново. Тој формално се нудеше како скроз дополнително вон од сите други предмети, повеќе факултативно и многу ретко каде се избираше, затоа што не им се даваше на учениците простор да го бираат. Просто училиштата одлучуваа дали може или не. Ќе прогласат дека нема кадар, нема потреба и така натака. Значи, сега со оваа концепција албански јазик се издига на рамниште на другите странски јазици. Порано беше апсурдно што ученик што учи на македонски наставен јазик мораше да бира еден од странските, како втор странски јазик покрај англискиот, од тие што им се нудеше, а не можеше на исто рамниште да го бира албански јазик, а на некого му е многу потребно, попотребно да знае албански јазик, зашто живее во опкружување во кое албанскиот е прилично застапен, многу му е поважно отколку дали ќе учи италијански или дали ќе учи германски или дали ќе